Добар ви ден, добри наши пријатели и добри дојдовце во уште едно ново издание на вашата и наша Зајди Зајди. Едно ново и многу поинакво издание од она на кој што досега сте навикнале да не гледате. А верувам дека ова ќе биде многу интересно и ќе биде вистински еликсир за сите оние кои што се почитувачи и љубители на убавата инструментална музика, посебно за кларинетистите, бидејќи оваа емисија ќе ја посветиме на македонскиот музички гений, виртуозот на кларинет и композитор Тале Огненовски. Овој човек има исклучителна способност и вештина преку својот кларинет да говори, да ги изразува своите емоции, а пак кај консументите и слушателите да предизвикува бура, канонада од најразлични расположенија. Со првите фразирања можно е да ве орасположи, да ве развесели, за да во следните ве фрли во едно меланхолично расположение, но понатаму веднаш со следните фрази знае повторно да ви ги избрише солзите, да ве крене и повторно да ве орасположи. Но едно е сигурно, неговата интерпретација никако не остава место за рамнодушност. За него може да се каже дека е еден од, ако не и првиот основоположникот на македонската народна музика за кларинет. Овој човек е еден од најголемите амбасадори и промотори на македонската традиционална музика, бидејќи настапувајќи како солист и како член на ансамблот Танец, го има пропатувано целиот свет и на своите настапи измамува невидено позитивни критики во сите големи куки кои што пишуваат убави новинарски статии за него и за македонската народна музика. Дори во некои статии се пишува каде ли досега била сокриена оваа музика, овој мелос, овој балкански и македонски мелос. Тоа е најголемиот, рековме, промотор на македонската мелоритмика, која што ги вчудоневидува сите слушатели и конзументи. За него може да се каже дека е крал на звукот на кларинетот и мајстор за екзотични музички фразирања. За неговата биографија, за неговите дела, за неговиот опус, за неговото творештво, за неговите награди и признанија кои што се навистина многубројни, ќе говориме во текот на емисијата, бидејќи нашите гости, инструменталисти нестрпливо чекаат со музика да проговорат за нивниот идол, за човекот кој што ете на некој начин дал пример како може да се свири народна музика на кларинет. Затоа јас веднаш ќе одам со представување на нашите гости. Најпрвин ќе го поздравиме кларинетистот Стефче Христовски. Аплоз и за Илија Ампевски. Новица Соколовски. Трајче Тренковски. Мајкл Карадаковски. И Благојче и Стојан Трајковски. Домакините, оркестарот на Зајди Зајди, нашата гордост и маестро Милан Завков, веќе ги слушнавте со изведба на неколку сплетна ора од Тале Огненовски, а понатаму ќе продолжиме и со збор, и со музика да говориме за ликот и делото на Тале Огненовски. Уживајте! Убавата музика, да кажеме и некој збор за неговата биографија, за тоа каде е роден, кога е роден и за неговите дела, награди, неговиот опус, огромен опус на македонски народни ора. Кога е во прашање Тале Огненовски, роден е на 27 април 22 година во битолското село Брусник. Неговото рано детство, талентот,
за музиката го наследил од прадедото и дедото, дедото Ристо, како и од татко му Јован. Започнал да свири на мало кавалче и потоа својот талент го пренесува и на, кларинетот. Тој е човек инструменталист со единствена вештина, одлична инвенција, зачудувачки виртуозитет кога е импровизацијата во прашање и компетентност и во другите видови на музика. Еден е од најголемите композитори на македонски народни ора, кога е во прашање посебно кларинетот, и познат е во целиот свет по своите виртуозни изведби. Но светот го забележува на 27 јануари 56 година, кога заедно со ансамблот Танец, каде што се јавува и како еден од основачите и значи свирал во оркестарот, кога настапувале во Северна Америка на нивните 66 концерти, каде што привлекле големо внимание и на американските новинари, а најголемата случка е нивниот концерт во Карнеги Хол во Нью Йорк. Тој е композитор и аранжер на околу 150 македонски ора, зборува дека има и класичен концерт, значи музицирал и джез. Тие се поместени и снимките се наоѓаат на 11 лонгплей плочи, 11 касети, 10 грамофонски записи, 3 CD албуми, снимал за РТС, Југотон, Македонската радиотелевизија подоцна и така натаму. Неговата кариера започнува од 37-та година, па се до ден денешен, и затоа упатуваме еден поздрав до дочката Алеа Огненовски, ако во моментов не следи. Но овде некаде јас би застанала, ќе продолжам малку подоцна со информации околу неговите дела и награди. Стевче Христовски е тука до мене и јас му посакувам добре дојде. Добре ве најдов, поздрав да гледачите на Зајди, Зајди, Алфа телевизија. Вака, јас дадов неколку информации околу почетокот, самите почетоци на Тале Огненовски. Како започнува вашата соработка со него? Сте имале прилика да соработувате, да музицирате може би заедно? Нешто интересно? Да, ние се познаваме и лично. Меѓутоа, најнапред што сакам да кажам, Тале Огненовски е гений меѓу плејадата афирматори на македонскиот традиционален фолклорен бит. Врвен инструменталист кој од мал музички елемент успеваше да развие една комплексна содржина, музичка содржина, и таа содржина залеана со тие негови импровизации, каде што посебно беше тој посебен и карактеристичен, да биде еден врвен музички производ кој остана и останува да живее уште долги години. Тој многу беше успешен и во чалгиското музицирање, да напоменам, македонско чалгиско музицирање, што е многу специфично, затоа што свиреше во придружба на инструменти кои се од чалгиската традиција, односно инструмент леут, инструмент канон, инструмент дайре, каде што вистина го даваше обележето на македонското го даваше обележето на македонскиот народ, да кажи во фолклорот дека и во тие музички мелодии Тале Огненовски постануваше традиционален на ова подневје. Да, доследен на македонскиот фолклор, тоа е многу важно и затоа го посочуваме како пример. Абсолютно. И еден учебник, ако може така да се каже, се сите тие негови 150 на ора. Така, еве, вашиот колега и колега на Тале Огненовски, Стојан Трајковски, да каже за некое негово искуство во познавањето на и свирењето, презентирањето на неговите дела. Кога станува збор за господинот Тале Огненовски, тој би беше еден мој идол. Прво сум ги слушал неговите ора уште како дет, во предшколска возраст. И секогаш сум се дивел на неговото музицирање и така ми се вртело во главата. Дете, да. Дали некогаш има шанса да се дојде до еден ваков човек со еден ваков инструмент да свирам јас? Постепено во животот донесе да еден ден дојдам јас со тој
инструмент кој што го негуваше Тале Огненски, кларнет. Како инструменталист е основно подложник на македонското оро. На македонското играорно оро. Кога викам играорно, сите негови ора се играорни. Сите ние овде што вечерас сме присутни, сите имаме снимено кузде по колку ора, так. Али секогаш на веселбите, покре нашите, обавезно без ората на Тале Огненски нема весел. Не помнам. Посебно можам да кажам за него што сум фрапиран од неговите импровизации. Кога викам импровизации, он е македонски прави импровизации. Каде што нема никакво надворешно влијание од соседите. До душа се нема да ми замерат, да не бидам прескромен. Од доста нашите инструменталисти малку залетуваат лево-десно. Ето, подругуваат некои елементи примеси, ама пак си се враќаат тука во нашето и се трудиме да си го на некој начин обележиме. Оти Максим Горки рекол, вика, ако сакаш коренот на еден народ да го разбериш или да докажи својата нација, вика, проучи го на народот својот фолклор и негувај го својот фолклор. Со својот фолклор сегде во светот се представуваш и твојата нација е на една голема видемина. Така. Али сте имале прилика може би со него заедно да музицирате, да настапувате? Со Тале Огненски си имам сретнато неколку пати во старото студио во Мерези горе. Тоа е некаде 74-та година на некое заедничко снимање во Македонската радиотелевизија, кој што за мене беше прв пат влегување во студио и беше, мислам, нешто незамислено, мислам, голема радост, сето тоа. А исто така имам учествување со Тале Огненски во радиобитове на заедничка емисија. Со него каде што имаме разговори и разговараат исто така како со вас, mm-hmm. Врска со ората, со кларинет и така. Мене ми е навистина многу драго што еве како негови колеги и соработници, значи сте имале прилика и да соработувате заедно, можевме да проговориме и успешно да презентираме во која насока во она вистинската се движел Тале Огненски. Во вистинската македонска насока. Затоа тоа да го презентираме преку музика, бидејќи мислам дека сепак музичарите најубаво говорат преку својот инструмент. Затоа повелете на сцена и ви благодарам уште еднаш што бевте гости во Заедни Зајци.
Дами и господи, еве уште неколку информации за животот и делото на големиот Тале Огненовски. Навистина, многубројни награди за време на своето действување. Јас би спомнала само некој. Започнува некаде во далечната 47 година, кога ја добива првата награда во Битола, како најдобар кларинетист. Продолжува на 11. октомври 48. година, исто како најдобар кларинетист во Македонија. Прва награда во Опатија, Хрватска, 47. година, на фестивал на фолклорни ансамбли, кога бил заедно со ансамблот Танец. Естрадна награда на Југославија, 78. година, почесна естрадна награда на Република Македонија во 96. година, награда за животно дело на 10-те фолк бисери на Македонската радиотелевизија 2002. година. Радио Роса го наградува на животно дело во 2000-та година и наградата, најпрестижната награда во Република Македонија, наградата 11. октомври 2003. година. Добре дојде и за Илија Ампевски и Новица Соколовски. Добре ни дојдовте. Добре ни дојдовте. Како се чувствувате? Благодарим на поканата. Благодарим и за вашето присуство. Како се чувствувате вака кога треба да проговорите нешто за еден Тале Огненовски, за кој што велиме дека е некој буквар, читанка, основоположник на македонската фолк музика за кларинет? Ја за мене може да кажам, ова година како почнав на 10 години да свирам, значи свирам 28 години. Си ги откри годините, добро. Да, да, така да, но мора сите да кажеме, не може некој кларинетист кој го познава македонскиот мелос и го свири да каже дека учело некој друга да не го спомне Тале. Значи сепак Тале, како што кажавме, е основоположник на народната музика. Сите ние сме учеле. Ја преска баш на нашиот колега Стефан Христовски му открив нешто што може не ни го знае. Дали може да го откриеме тоа и на гледачите? Да, па кажав дека едноставно мојата прва љубов беше кога го слушнав него да го свири. Аха. Да, па ми пееше на еден концерт во со Кочо Рацин, беше пејач на Тагодумишко друштво, Стефан Христовски свиреше. Но сите ние сме зимале примеси од Стојан Трајковски и Стефан Христовски, ни биле како рапери или нешто во тоа време, да. Но сепак сме Тале ни било основата на се. Значи Тале било основа и изградба, нели се. Да, потоа се да кажам за сите... и стилот и да. Ја може да кажам за сите овие мои касети што ги имам одсвирено, имам скоро 7 касети, значи во сите е присутен неговиот неговите ора, неговите теми сум размислувал. Нормално, сега живееме во едно постмодернистичко време каде што све иде напред. Да. Значи знаењето се множува, така да техниката па и нормално музиката. Да, токму тоа така да, пред многу го споменавме. Да. Така да и музиката не трпи да бидеме на тој степен како на начин на размислување, но сепак правецот е тој. Мелодијата е таа и ја може да кажам дека пред да не изгрешам, 18-19 години имав една прилика, додека свирев во едно културно-умечко друштво Цетан Димов и тука имав прва прилика да го запознам Тале Огненовски. Така да, ако ја гледа ова емисија, еве еден едно топло благодарам и поздрав до него, до чкачко, мајстор Тале. Ова, тука имавме прилика да засвириме малце и верувам дека му се свиѓаше, дека сите ги пратиме неговите импровизации и начин на размислување, нормално. Так. Ти како член Новица на Народниот оркестар на времето на Македонската радиотелевизија, дали имаше близок контакт со Тале? Па вака, дур бев член, дур постоеше оркестарот, имаше доста обработки од Тале Огненовски, значи што се има некаде во изгубено, што требаше да се пресвира, да се преснима со големо, значи, задоволство. Преснимив 3-4 од тие негови ора. Што да кажам, значи сум како ученик и студент, значи членов ја во културно-умечко друштво Орце Николов. Секогаш пат кога требаше да се отсвири некој оро, значи стално бил изборот Тале Огненовски. После тоа исто како член на оркестарот, нормално по модерно време како што кажа Иле, значи секој сака нешто од нас да додаде наше, меѓутоа главното е пак Тале. Еве и сега како професор во музичко по кларинет. Значи, кога, мимо нашата работа, кога ќе треба нешто да се отсвири народно или да учениците да прашаат нешто, ипак основата е Тале Огненовски. Така, вие тоа го презентирате на најубав можен начин и затоа би сакала тоа да го направите и сега на подиумот на Алфа Телевизија.
и повторно преку музика да зборуваме. Благодарам што бевте гости во Автотелевизија и во Зајдите.
Треба да споменеме и нешто што може би не го спомнавме во предходните разговори, а се однесува на човекот на кој што е посветена целата емисија, оваа емисија на Зајди Зајди, Тале Огненовски. Од 51 до 54 бил член и на полицискиот дувачки оркестар, што значи дека познавал и ноти, и умел, и свирал дури и концерти со класична музика. Често свирал и джез и таму ги употребувал овие фолклорни мотиви, значи го употребувал фолклорот на Македонија. Свирали во градскиот Скопски оркестар и на многу од годишнините, како што е на РТС, во Дом на синдикатите, како што било на Македонската радиотелевизија, во универзалната сала. Меѓутоа, ови ми се навистина малку минути за да кажам што се пронедов како информации за животот и делото на Тале Огненовски, бидејќи има издадено неговиот син Стеван, има издадено книга, биографија за Тале Огненовски во издание на Матица Македонска. Но, ете, ние, кога се овие тематски емисии во прашање, велиме дека нема многу да зборуваме, ќе дадеме предност на музиката, меѓутоа не можеме да одолееме, а и овие луѓе кои што се гости и се дојдени со повод да зборуваат и преку музика, но и да кажат понешто за животот на Тале Огненовски. Благојче Трајковски, добре ни дојде. Добро да најде. Еве ти како од аспект на еден помлад кларинетист во Македонија што би можел да кажеш, а имаш доста да кажеш бидејќи си и педагог, дали може би еве имали место за стравување, дали кларинетизмот, ако можеме така да го наречеме во Македонија, може да се мрдне од на траса која што ја оставил како еден пат Тале Огненовски? Па ви благодарам значи за ова прашање. Пред се благодарности за емисијата и учеството и идејата за ваква емисија, мислам честитки за тоа. Идејата е прекрасна и се повеќе и повеќе треба да има вакви емисии од ваков тип, затоа што имаме многу важни луѓе од областта на музиката кај нас. Благодарности за прашањето, пошто прашањето е многу убаво за во ова време сегашно да речам кое што е малку пренатрупано со музика од секаде влијане и сето тоа. Од околни фолклори и од околни секако, да. Музики. И видете, понекогаш и јас сум дошол до големи размислувања поврзани со тоа дали треба да стравуваме или не треба да стравуваме и сето тоа. Видете, тоа, таа музика, значи, тече низ нашата крв. Значи, ние како народ многу лесно ја прифаќаме како своја, затоа што таа една музика со чиста душа, значи произлезена од луѓе кои што се тотално чисти од онет музички аспект. Зборувам, значи немале никакви влијанија од страна. Тале Огненовски е еден класичен пример за тоа, значи како се изнесува музиката од душата на еден инструменталист. Значи зборуваме за човек кој што се развивал во едно многу поинакво време од нашево, многу потешко да речам, во многу потешки услови сите тие работи и направил толкави достигнувања за кои што ние можеме, значи, да се в чудо не видуваме во сето тоа и можеме само да се гордееме дека имаме такви луѓе кои што се дел од нас и од нашата близина. Сакам да кажам дека сепак времето не е многу стабилно од тој аспект, меѓутоа тука сме ние заедно со колегите нормално сето тоа што поактивно да им го пренесуваме на младите, так. Затоа што тоа е една основа за да им се даде основата најважно на еден инструменталист поврзан со народната музика. Ние нормално во школото сето она што значи основа за она класично музицирање и приод во сериозната музика си е една страна, меѓутоа ова е нешто друго. И ова што нас ни го оставил господинот Тале Огненовски како аманет, значи е една голема работа. Ние не смееме тука многу... И голема одговорност. Да, не смееме ние тука многу лежерно и лесно да се однесуваме кон тоа, да, и да ја продолжуваме така брзоплето таа целата традиција. Многу треба внимателно сето тоа. И јас, од моје лично име, значи од имена, сигурно колегите наши,
благодарност голема е до татко ми Стојан, ќе изразам затоа што успеа на еден чуден начин да ми го вбризга тоа тоа чувство за таа музика. Јас почнав кларинет да свирам релативно подосно, значи на 15 годишна да. Возраст, меѓутоа јас бев наслушан со таа музика. Так. Многу ми беа јасни сите тие како да кажам орнаменти и украси на тоа да. Музицирање. Тоа е една друга страна, значи од целото тоа творештво и музицирање на господинот Тале Огненовски. И јас апелирам до секој млад човек кој што сака да ја свири таа музика, кој што сака да ја продолжи таа традиција, да слуша и да пронаоѓа секаде онаму каде што се тие орнаменти, таму и да останат. Затоа што македонската музика е многу чиста, значи секој орнамент си го знае своето место, секој украс си го знае своето место, секој по овај наш речник да кажам трилер, форшлак си го знае своето место и затоа македонската музика се издвојува од сите тие традиционални музики во светот и е специфична и препознатлива. Да. Тука во музиката на господинот Тале Огненовски го имаме тоа до совршен момент. Затоа јас нормално од мое име и од името на помладите колеги ветувам дека сето тоа ние ќе го продолжиме и ќе го негуваме на онај вистински начин и ќе допринесеме со нешто наше македонската музика да остане сепак на врвот онаму каде што е во светот на Негибната и совршена токму она каква што е. Господинот Трајче Тренковски, инаку татко на нашиот кларинетист, на гордоста на емисијата Зајди Зајди, нашиот оркестар, има една интересна приказна. Бил хармоникаш, меѓутоа, што е оно што го натерало да се преориентира во кларинет, ќе ни каже самиот најпрвен добре ни дојдовте во Зајди Зајди. Добро ве најдов, поздрав до гледачите на телевизија Алфа. Приказната, близок соработник. Приказната е одамнешна, али многу успешна. Во една чиста случајност се најдов во комбинација да. За една свадба да свирам со мајсторот Тале Огненовски. Од тој ден, тоа значи од 80-та година, па до ден денес, толку има оставено белек во мене, и во мојата фамилија еве наследно е да. Мојот син Александар. Така. Мелосот што освири мајстор Тале Огненовски повторлив. Ние сите се трудиме да. Да стигнеме до некаде, али тој е неповторлив. Да. Јас свирев хармоника до мојата 30-та година. Од толку што се љубивте во музиката на во мелосот негов, посебно манињата. Ние сега што неговите кажу... импровизации да, слаби. Он ги кажуваше пилиња. Еве ден убав израз. Сега и вика чекај сега јас да направам едно пиле. И тоа ми остана мене. И во еден момент он мене ми наговести. Знаеш да ти кажам, вика Трајче, ти си роден за кларинетист. Ја викам мајстор Тале, како можам јас да бидам кортист, кога 30 години свирам хармоника? Ајде да пробаме. Значи, он е за мене првиот учител. Учител. Со негов кларинет, со негови први часови за кларинет. Одржани и благодарност до него. Поздрав. Значи, имал голема моќ на убедување да. Со својата умешност. Да, да. И со своето свирење и со љубовта која што успел и вам да ви ја пренесе, за да ве преиначи од хармоникаш во кларинетист. Да, и до ден денеска тоа сум јас, еве и фамилијата ми наставува така. И до ден денеска го славите и неговото име да, и дело. Да, да, кај нас дома се слуша редовно Тале Огненовски. Јас многу ви благодарам, ова беше навистина интересен детаљ во сето ова. Јас не знам колку успеавме да направиме илустрација на ликот и делото на Тале Огненовски, меѓутоа се надевам дека доволно кажавме, а уште повеќе ќе кажеме кога ќе засвирите и вие. Музиката ќе го каже последниот да. Збор овде во Зајди Зајди. Ви благодарам уште еднаш за учеството. Благодариме и на вас. И повелете.
Знативе, 80-ти на минути успеавме едвај да промовираме само мал дел од големиот број на ора на мајсторот на звукот на кларинет Тале Огненовски. Новите генерации на македонски кларинетисти го надградуваат и промовираат неговиот стил на свирење и неговите ора. Ние им посакуваме по неговиот пример да бидат амбасадори и достојно и веродостојно да ја пренесуваат македонската традиционална музика ширум светот секаде каде што гостуваат. А вам, почитувани наши, ви посакуваме да имате пријатен неделен ден, да не дружите и наредната недела во истиот термин на истата фреквенција на Алфа телевизија, а сега уживајте уште неколку минути во прекрасното Пембе Оро и сите наши гости инструменталисти. Благодариме.